Ајде сега да видиме. Бај Стојане, ти многу сакаш вицеви да раскажеш шеги. Ајде раскажи како беше. Еми што, дето беше спонсор од ВМРО-то, кажува дека ако избанеш и скъпиш един македонски, изизнал мръсна вода и чист бугарин. Това го бил... Мръсна вода кажал да е? Да, мръсна вода и чист бугарин. Това го бил казал Божидар Димитров. А, тъй ли? А, Божидар може да го казал. А ние шо викаме? А един бугарин, ако изкъпиш, ке излезе мръсна вода и чист татарин. Е, па тоа е тоа. Бугарин татарин.